Јас би сакала да ви информирам дека заедно со директорот на Националната установа Завод и музеј Струмица, уште од претходната година за оваа година превземавме активности околу реконструкцијата на Струмичкиот театар, пред се од тоа што навистина е доста значајно и за актерите, за културата во Струмица и за културата на Република Македонија. Министерството за култура превзема значителни активности, така да оваа година преку Националната институција Завод и музеј ќе се расчисти теренот, ќе се изврши елаборат за валоризација на театарот како културно наследство. Тука веќе е пристапено кон сериозни истражувања и имаме здвоено средства за изработка на идејниот проект. Потоа заедно со директорот и ќе продолжиме кон изработка на основниот и изведбениот проект, така да од следната година да можеме да започнеме со градежни активности на Струмичкиот театар. Посебно ми е драго и што во програмата на партијата ВМРО ДПМН е ставен како проект со конкретни рокови и издвоени средства изградбата на Струмичкиот театар. Како Министерство за култура заедно со нашите надлежни институции ќе продолжиме кон реализација на овие активности, пред се затоа што сметам дека Струмица и граѓаните на Струмица мора да го добијат овој театар, овој дух и оваа енергија која што се уште постои тука заедно со нас. Многу е битно, знаете како е енергијата и желбата и актерството да живее, така да сето останува на нас, на Министерството, на надлежните институции. Ние ќе продолжиме со сите овие активности и јас очекувам дека според планот и динамиката, Струмица ќе го добие овој значаен театар. Верувам дека граѓаните, постарите граѓани го познавале живењето на театарот, го познавале духот на театарот, доаѓале овде на голем број представи. Пак ќе се надоврзам, навистина големи награди имаат освоени актерите од страна на Струмичкиот театар, големи признанија и посебно ми е драго што и како влади и како министерство ќе продолжиме со реализација на овој значаен капитален проект. Госпожи Канцо, иска да ве прашам, дали со реконструкцијата театарот ќе го задржи автентичниот изглед и колку средства се предвидени за многу битно е што можеме да видиме сега на самото место што темелите се останати, имаме голем број на фотографии, документација, така да стрикно ќе се води сметка за задржување на екстериерното и интериерното уредување. Се разбира со соодветна стенска технологија. Сега веќе имаме искуство и од другите театри кои што ни се во програмата, така да мислам тука во тој дел ќе се запази за да се задржи автентичноста и на екстериерното и на екстериерното уредување. Во програмата имаме издвоено 60 милиони денари, 1 милион евра, покрај оние средства што за оваа година ги имаме издвоено за овие подготвителни работи, за идејниот проект и за останатите проекти за валоризација на Струмичкиот театар. И уште нешто, не се готови проектите, но дали е замислено да има барем во таа модерна технологија ротационна сцена, што е многу важна за денешно. Нормално, да. Затоа велам, покрај интериерното и екстериерното уредување што ќе ја запаси автентичноста, ќе се води сметка многу за современите технологии, поготово на сцената и на сценската технологија. Добро, денешниот ден за мене пред се како човек кој што потекнал од стари струмички фамилии, председател на општинскиот комитет кој заедно со Комисијата за култура при општински комитет на ВМРО ДПМН Струмица начело со господинот Јани Бојаджи го поттикнавме идејата за обновување на стариот струмички театар. Вие сте сведоци дека минатото лето на Царевите кули имавме посебна манифестација за тоа. Ми е чест што наидовме на разбирање од страна на Министерката за култура и премиерот на Република Македонија господинот Никола Груевски. Истиот тој наш идеен проект влезе како проект на ВМРО ДПМН во манифестот за реформи и развој, а граѓаните најдобро знаат дека она што ВМРО ДПМН го ветува и го остварува во својата програма. Ќе имам таа чест и задоволство како иден пратеник на ВМРО ДПМН од територијата на општина Струмица и 4-та изборна единица, секојдневно да го туркам проектот, се со цел негова финална реализација и верувам дека Министерката за култура нема да биде многу налутена од моето инсистирање, посебно во врска со стариот Струмички театар. Јас една работа сватив дека ако сакате да имате проект, треба да изработите проект. Постојано се зборуваше само на зборови дека треба Струмичкиот театар, затоа седнавме, изработивме проект, собравме искуство од други такви проекти, го предложивме на Министерката за култура и на премиерот, беше од нивна страна
прифатен и се најде во програмата. И тоа е начинот на кој работи ВМРО ДПМН и кој јас како представник на народот од Струмица во наредниот собраниски состав ќе ги туркаме работите во тој правец. Чест ми е што еве стојам до Министерката за култура на Република Македонија и до Славе Гошев, иден пратеник и председател на ВМРО ДПМН и окружен комитет Струмица. Но најголема возбуда за мене во овој момент е тоа дека се наоѓам на оние штици кои живот значат каде што газеле нашите предци, луѓето кои го издигнале Струмичкиот театар на вистина во височините на македонскиот дух, на уметноста, на бескрајниот македонски непокор. И еве стоиме тука и се надевам дека за неколку години ќе можеме да одиграме премиерна представа на оваа сцена, на нова сцена, во модерен театар, но сепак полно со традиција. И тоа е сега што можам да кажем, навистина треперам, навистина сум возбуден. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас.